Во Штипската касарна одбележена 103 годишнината од смртта на патронот Јане Сандански, војвода и истакнат македонски револуционер. Потсетувајќи ги накратко присутните за текот и придобивките од борбата за слобода на македонскиот народ, предводена од Пиринскиот цар, подполковник Петрушевски истакна дека касарната со гордост го носи неговото име. Неговиот идеал за создавање на самостојна, независна, слободна држава на македонскиот народ е наша стварност, но и света обврска да ја сочуваме крваво стекнатата слобода и државност. Денес, нашата единица претставува воена сила достојна за почит, пополнета со професионален персонал, обучен и извежбан за извршување на борбени задачи во сите услови и во согласност со стандардите на земјите членки на НАТО. Вториот механизиран пешадиски баталјон, додаде командантот Петрушевски, е опремен со борбени и неборбени технички средства кои овозможуваат одбрана на територијалниот интегритет и суверенитет на земјата, учество на мировни мисии предводени од НАТО алијансата, давање поддршка на населението при елементарни непогоди, како и обезбедување на државната граница. Покрај припадници на армијата пред спомен бистата на Сандански се поклонија и претставници на локалната самоуправа и здружение на граѓани.